Пензионерскиот револт на највисоко ниво. Тие утре во 11 часот ќе излезат на протест пред Уставниот суд, незадоволни што Уставната судика Добрила Кацарска на своја иницијатива го оспори последното линеарно зголемување од 1000 денари, кое го смета за неуставно. Додека се чека на конечната одлука на Уставниот суд, пензионерите решија да го кренат својот глас и да ги кажат нивните аргументи. Тие сметаат дека историски рекордно е покачувањето од 6000 денари во 3 наврати за година и пол, и тоа така треба и да продолжи. Доколку протестот утре не вроди со плод, протестите ќе продолжат. Од пензионерскиот синдикат сметаат дека линеарното зголемување е направено особено за оние со најниски пензии. Тие сметаат дека властите треба да ја заштитат категоријата поранешни работници, за кои во време на тешката транзиција компаниите не им уплаќале придонеси и сега имаат ниски примања. Социјалниот аспект на фондот е и тој да не генерира социјални случаеви, затоа што фондот ипак мора да води сметка и за најниските примања на пензионерите, односно на пензионерите со најниски пензии. Од таа гледна точка линеарното усогласување произлегува како најправедно во однос на тоа ако се земат во предвид порастот на трошоците за живот, односно инфлацијата, бидејќи поскапувањата се однесуваат на сите подеднакво. Со линеарното покачување пак се намалува јазот меѓу просечната пензија и просечната плата, велат од пензионерскиот синдикат. Европските практики се просечната пензија да достигне барем 60% од просечната плата, за да можат пензионерите да имаат каков таков животен стандард. Сметам дека овој начин на усогласување допринесува да просечната пензија во однос на просечната плата да постепено да расте. Така да во последните година дена имаме пораст на просечната пензија во однос на просечната плата од некаде 6 до 7% во однос на периодот кога просечната пензија изнесуваше 51,3%, сега е над 57, веќе накај 58%. За директорот на Фондот за пензиско осигурување Никола Мемов, линеарното зголемување е оправдано за задржување на животниот стандард на највозрасната категорија граѓани. Тој смета дека потегот е исправен, бидејќи цените подеднакво се покачени за сите. Мемов вели дека исплатата на пензиите ќе продолжи да биде редовна и дека фондот воопшто не размислува за зголемување на старосната граница за пензионирање. И вие имате повеќе уплатено средства, јас како осигуреник имам помалку уплаќено средства во својот работен век. На денот на пресметка на пензиите, разликите во пензијата се вие имате X вредност поголема пензија од мене. И тука завршуваат сите тие разлики. Ублажувањето, односно ценовните шокови, инфлација и така натаму, подеднакво влијаат на сите граѓани во државата. Лебот, млекото, јајцата и останатите производи подеднакво се поскапени или услугите и за вас и за мене. Инаку вчера лидерот на опозицијската СРСМ Филипче рече дека од линеарното зголемување штета ќе имаат над 90% од пензионерите, кои инаку би добиле плюс 1200 до 1500 денари. За следниот март предвидено е пензионерите пак да добијат линеарно покачување од 1000 денари, додека во септември да важат старите одредби од Законот за процентуално усогласување согласно швајцарскиот модел.